немаше потврда за судиски стаж, а Законот за Судски совет кажува во член 12 дека подносителот, односно кандидатот доставува, не обезбедува Судскиот совет податоци, доставува самиот кандидат. Значи, немавме потврда за судски стаж и немаше оценка за резултатите. Точно може да се видат дискусиите на одредени членови, кои денеска, еве, молчат, но некогаш и молчењето е злато, така би рекол нашиот народ, а тоа се случуваше не повеќе од една година, ми се чини. Односно 17.8., значи пред помалку од една година. Ова, колеги, го кажувам, бидејќи нужно е секој од нас совесно и одговорно да пристапува кон одлучување во сите работи. Значи, не ме прекинувајте, знам дека е болно ова што го кажувам, но оставете ме да зборувам, имам право по деловник. Бидејќи особено важно е Судскиот совет за исти или слични прашања и ние, секој поединечно од нас, за исти или слични прашања да има конзистентен став. Да не се расфрламе, ве молам, со такви термини, од причина што ние не, или почитување на кодекс, морални принципи и слично. Ние не зборуваме за избор на член на Судски совет во овој момент. Прашање е оценување на навременост и потполност на пријава на кандидат.